Во игра 13-тиот натпревар за тимот на МЗТ. Војдан Стојановски го испраќа Рикич во рекетот. Шут за три, погодува Војдан Стојановски. Втора тројка, 2 на 1 контра. Додавање за Милошевиќ. Засега во овие 7 уводни минути од натпреварот. Војдан Стојановски за Рикич, има кош, има и фаул. Војдан Стојановски за тројка. Петта за тимот на МЗТ. 36-3 погодок, 58-53. Добро игра Пелистер. Рикич. Војдан Стојановски. Лесно. Речиси без одбрана. Крен чисто, одземена му е топката на Младеновиќ. Војдан Стојановски од транзиција за три. Војдан. Пет. Состав на МЗТ, особено за неговиот снајперски шут од дистанца. Еве го повторно. Војдан Стојановски продолжува како во транс. 3:40 уште од овој прв финален натпревар. Војдан Стојановски за Милошевиќ. Војдан Стојановски го повикува Милошевиќ на блок. Кесар го следи. Војдан, шут на Војдан. Убава, прецизна двојка на Војдан Стојановски. Само за победничката песна на домашната публика да биде сѐ погласна, а особено завршни 2 минути од првиот финален натпревар на плејофот. МЗТ пред победа. Милошевиќ преку Хотон. Возвратија гостите со серија од 5-0, идентична како на домаќинот. Почна петтата минута од оваа прва четвртина. Војдан се избори, топка за Рикич, ја коригира неговата грешка. Една релативно променета петорка на МЗТ, само Војдан е од стартната. Повторно во улога на асистент Крстевски. И на спротивната страна беспрекорен, прва блокада за него. Војдан Стојановски, втор пат за тројка, овој пат прецизен. Прва тројка за МЗТ на оваа средба, дури од четврти репрезентативец во составот на Пелистер, Стојан Ѓуровски. Поените важат. Војдан Стојановски. Откако ја постигна тројката, ова положување со одлука. 44-43 може да биде кобна секоја загубена топка. Еве уште една таква на Пелистер. Загубена број 17 веќе. Поени за МЗТ. Шамп Хотон, седми поен, извонредно корисен. Возвраќа Ајви. Повторно кај Војдан е најсигурно. Стајч. Од блокот на Рикич отвори пат, Војдан прецизен е. 65-65. 70-65. Ајви. Пропушти топка, испушти од раце Малешевиќ, Милошевиќ. Војдан Стојановски го поправа сето тоа, колку што се може со еден шут. Тројка на Војдан. Само дека, иако се во составите, Младеновски во редовите на Пелистер не е во можност да настапи. Еве сега тројка за Војдан Стојановски. Прв кој останува 3-2 за екипата на МЗТ Скопје. Оди Војдан Стојановски и погодува. Го нападна кошот. И поради овие збарни и непријатни денови, но Кесар, меѓутоа, погледнете колку беше ова некоординирано со Хотон, кој што очекуваше внатре. Сега Рикич со забивање. Има среќа што Малешевиќ тука не од крилни позиции, 35-22, сепак не било тројка. Но има за Милошевиќ забивање со една рака, 37-22, мислам. Кесар, 18-та загубена топка. На другата страна, лесни поени за Војдан Стојановски, па полесно и од Пелистер, а на другата страна осум. Но да видиме како ќе се одвива третиот период. Не почнува најдобро од себе за да види до каде се. Ако тоа значи и можеби да се изборат за пети натпревар, зборувам по оној во Битола во петок, нека биде така, но претходно треба да го одиграат коректно овој. Во 12 минути игра и 11 секунди. Војдан Стојановски убаво за Милошевиќ, кој што а знае често да влезе во ваков тип проблеми македонскиот репрезентативец. Војдан Стојановски. Шут за два на Војдан Стојановски. Најпостојан, 10 секунди уште од првата четвртина. Крстајч. Излегоа двајца на него. Затоа и проблематично проигрување. Краде МЗТ. А Милошевиќ. Прва четвртина од тоа што го гледавме пред пет дена во Битола беше многу потежок и за играње и за гледање со прекини со лични, а сега дури и забивање тројки на сите. И одлична асистенција на Стајч, прва на натпреварот, на најдобриот додавач за кош кај Пелистер. Одлично проигрување меѓу Војдан Стојановски и Немања. Паркетот и воопшто во ростерот на едниот и на другиот тим денеска. Војдан Стојановски останува без одбрана. Малешевиќ му ја подари топката на Мекиќ и сега контра. Ќе оди сам, доволно направи Младеновиќ да му попречи, но има кој да коригира. Тука е Војдан Стојановски, води МЗТ шест разлика и напаѓа можеби за највисоки осум. Милошевиќ вади за Војдан Стојановски, доцни Ѓуровски, Војдан тројка. Е четворица кои се двоцифрени. Малешевиќ на слепо за Хотон, неуспешно додавање. Војдан ја прифати топката и логично смирува. На МЗТ сега не само што му одговара да растат поените, туку му одговара и да се троши времето. Ајви не се осмели да бие. Ајви го има Рикиќ, нема да се реши за него. Војдан, се помалку време, Војдан со една лебдечка топка кон обрачот успеа да погоди Војдан Стојан. Малешевиќ, повторно Крстајч. Тргнува против Ајви, се е чисто. Ќе може Милошевиќ атрактивно да ги постигне првите кошеви во втора. И Војдан Стојановски, на него Крстајч се мести на одбрана на десната страна. Војдан во аголот за брат му Дамјан, шут за три, уште една тројка, еден, два, трет. Како да се распоредија со Кесар, тој пак имаше само шест во првото полувреме. Војдан Стојановски е звонредно 2 на 2 со Милошевиќ, кој што остана со понизок играч. Маријан Младеновиќ ја прави четвртата лична грешка. Ќе има дополнително слободно фрлање за Немања Милошевиќ. Црногорецот стигнува до 30 поени. До сега ќе ја надмине оваа бројка. Погоди ли уште сега во